Сакам правда во државата и за народот, а не средби со судии и обвинители, изјави денес премиерот Христијан Мицковски. Не сакам да ми бараат средби нити обвинители, нити судии. Еве, ми бараат средби, не сакам, нема да примам никого. Не ми треба тоа. Треба само за тоа што се платени. А ги плаќаат граѓаните од тешко заработени пари преку даноците што ги плаќаат. Треба на нив да им служат, не на мене. Немам потреба јас. Нити имам браќа, нити братучеди, нити било какви други интереси, кои што имаат интерес од судството. Нити имам намера како влада да владееме на тој начин што преку судии и обвинители ќе вршиме политички притисок. Немаме, не сакам. Сакам правда. Што всушност предлагаат Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ? Да ги распуштиме, да го смениме законот, ако е потребно и уставот, и наместото на овие што имаат рейтинг од 2%, самите обвинители и судии, не владата, не парламентот, не претседател, самите обвинители и судии да си изберат своји претставници во овие две институции. Тоа беше нашиот предлог. Тоа најде на отпор. Кој создава отпор? Тој кој што не му одговара промена. Тој кој што е навикнат на принципот како до сега. Тој создава отпор. Амбасадорката на САД во земјава, Агелер, изјави дека судскиот и Советот на обвинители носеле одлуки само за поединци. Што за ова мисли Мицковски? Предлозите до сега доаѓале од дел од влада, дел од кабинет на претседател, се бирале во собрание и така натаму и така натаму. Ако збориме за лицата кои што го сочинувале тоа. И така како до сега, 2% е довербата, како што вика и амбасадорката. И јас тоа го кажувам секаде. Значи, не ја бива работава.